Директоре, денеска повторно отворен ден во гимназијата Кочо Рацин. Која е целта? Овој отворен ден е нешто што се организира традиционално. Целта на овој ден е да се промовираме пред се ние како училиште пред деветоодделенците. Они ни се целна група, меѓутоа истиот овој ден го користиме, ги каниме факултетите кои што имаат можност да се претстават пред нашите матуранти кои што сега завршуваат во нашата гимназија. Ова е настан на нашето училиште кој што, како што кажав претходно, се организира традиционално на крајот на школската година, нешто што учениците се подготвуваат заедно со своите професори и може да се забележи во дворот на училиштето сите предмети, насоки кои што се представени со свои штандови, односно активности кои што ги реализираат во текот на учебната година. Учениците се подготвени, кај што они сами комплетно го режираат делот со музиката. Можеме да се пофалиме со одлични ученици кои што се занимаваат и со музика и стварно едно убава атмосфера која што може да се примети доколку се прошета по штандовите во школскиот двор. Ќе ги отворите ли кабинетите сега, само што снимив еден од кабинетите, а тоа е кабинетот за литература, а дали и други кабинети ќе бидат ставени на располагање? Видов таму дека децата и преку проекти го презентираа гимназиското образование од насоката македонски јазик или како се вика таа? Македонски јазик и литература, да. Секако целта ни е денеска на деветоодделенците да им покажеме каде би дошле доколку се запишале во гимназијата Кочо Рацин. На располагање им се сите кабинети, кабинетот по информатика, кабинетите по другите предмети кои што имаат можност да ги видат, да видат учениците заедно со професорите од гимназијата, како и се вклучени во воннаставните активности, сето она што го изготвуваат, ќе имаат можност да го видат учениците од девето одделение, ќе имаат можност да се симнат доле во фитнес салата, во спортската сала, во новите спортски терени, каде што се реализира и наставата по спорт и спортски активности, кај што можеме да се пофалиме дека имаме многу добри и успешни спортски резултати. Фактот за тоа е кој докажува дека сме избрани за најдобро спортско училиште уназад неколку години и најдобри спортски педагози се често во нашата општина професорите од нашата гимназија.